Приказна за Мачарот Ал, 10-та книга на авторот Трајче Кацаров беше промовирана во Центарот за култура Бели Мугри. Во јавноста повеќе е присутен како автор за возрасни, но пишувањето за деца не го одминува и го негува веќе 20-тина години. Пишува претежно книги од родот драма за деца, играни во театри во Македонија, но од друга страна дава предност и на онаа поетска архитектоника која што зборува за многу интересни теми и содржини. Оно што е тема на мојата последна книга «Приказна за Мачарот Ал», може би на некој начин и насловот открива дека станува збор за една приказна, за еден мачор, но поточно што станува, зашто станува збор во книгата, кое што преку архитектонското решение, преку архитектонската решение, што значи родот на поезијата, доаѓаме до една порака која што зборува дека мрзливоста, алчноста секогаш работи или оди на сметка на оној кој што ги носи со себе тие карактеристики. Поточно речено, во книгата станува збор за еден стар и изнемоштен мачор, пред се мрзлив, кој што својата екзистенција ја наоѓа на еден многу чуден начин. Смета дека ако биде крал на било какво кралство, во дадено случај кралство на седомте канти, празни канти, за кои што тој пак во својата фантазија или во својата имагинација ги гледа како полни, може да екзистира, всушност да ја доживее својата старост на најубав начин. Но како што и секогаш, мрзеливоста, алчноста, желбата за власт, работат по, како се вика, на сметка на оние кои што ги носи како характерни особености, мачорот завршува на многу смешен начин, всушност со круна од тенџере во кое што како соседката Дара ги храни своите свини, и на престол од стари издупчени канти. Што значи, праќаме порака дека до одреден да екзистенцијата, до она што значи наш успех во животот, не се оди по патот на мрзливоста, алчноста и желбата за власт. Вака прикажаната содржина на приказната ја прави читлива и достапна и за возрастната публика, додава Кацаров. Издавач на книгата е издавачката Куќа Просветно дело, а Кацаров истакна дека ќе има и други теми кои што ќе ги преточи во содржина, која сама по себе ќе носи одредена порака.